Зрновци со недели наназад не бара ниту еден работник. На задолжителната страна за објавување на огласи на Агенцијата за вработување, графата кај Зрновци веќе извесен период стои празна. Ова значи дека најмалата општина во регионот, каде има голем број младо население, има проблем каде и како истото да го вработи. Ние, значи, у Зрновци многу тешко се вработуваат. Ние у Зрновци нема дека да се вработи. Тоа е вработено што е требало и тоа е ограничен број. Ние како општина, значи, во минатото оформивме зона за мало стопанство, добар дел на тие плацеви се продадени. Продажбата се одвиваше по 1 евро за квадрат, комуналите се половина евро за квадрат. Значи, тоа беше сѐ во насока, значи, да ги охрабриме и да им помогнеме на некој начин финансиски, да не ги оптеретиме, да можат да дојдат до свои плацеви каде што би ги изградиле своите фирми. И тоа, за жал, досега тоа не даде резултати. Ништо подобро состојбата не е ниту во останатите општини во регионот, и тоа не само во помалите. Со исклучок на Штип и Кочани, каде побарувачката на работници исто така не е многу голема, но барем е двоцифрена и изнесува 26, односно 27 активни огласи. Во останатите градови сѐ се сведува на еден до три огласи. Имено, Делчево има шест огласи за нови вработувања, Чешиново, Облешево и Македонска Каменица по три, Карбинци и Пехчево по два, а Пробиштип само еден. Она што паѓа во очи е и профилот на побарувачката. Високообразовани кадри речиси и да не се бараат. Најголем број од огласите се за возачи, келнери, готвачи, земјоделски, текстилни и општи работници. Инаку, на ниво на источен регион, во моментов на работа се надеваат речиси 11.000 невработени. Од нив речиси 1000 се со факултетски дипломи, 50 магистри и тројца доктори на науки.